Штипска апелација мака мачи со бројот на вработени судии и екипираност. Една судијка замина во пензија. Распишан е оглас за вработување на четири нови судии, ама проблемот се провлекува со години. Недостаток на судии има во цела држава, ама најизразена е потребата за судии во судовите во Истокот. Претседателот на Судски совет Сашко Георгиев денеска од Штип посочи дека се работи на овој проблем и дека се бара соодветно решение. Имаме проблем, реален проблем во делот на кадровската екипираност, во делот на судиите во државата. Имаме судови каде што недостасуваат судии, особено изразен тој проблем и во истокот на државата. Проблемот е изразен и во апелација, во каде што се наоѓаме во Штип, и сето тоа е како реален проблем, а надлежност на Судскиот совет ќе го решава. Сакам да истакнам во овој дел дека еве, значи, за апелација Штип веќе имаме огласено огласи за двајца граѓански судии и еден кривичар и уште еден граѓански судија кој што оглас е од месец јуни. Штипската апелација како кадар во делот на бројчност на судии е најмногу во еден голем проблем. Во последните три години на ниво на државата 1500 судии заминале во пензија. Во наредните две години се очекува да се пензионираат уште стотина судии. Со ова ситуацијата станува алармантна и повеќе од потребно е да се вработуваат нови судии. Како што посочи Георгиев на седницата на Судски совет закажана за 9 октомври, повторно ќе се разгледа прашањето за нови судии. Станува збор за преодна генерација. Добар дел од судиите во државата заминуваат во пензија, 20-та, 21-ва, 22-ра година, 23-та, 24-та година. Значи, имаме состојба кога за последните три години некаде околу 150 судии остваруваат право на старосна пензија, со тоа што наредната проекцијата е за 24-та и 25-та година уште околу стотина судии ќе остваруваат право на пензија. Проблем со недостатокот на судии има во основните судови во државата. Претседател на суд нема во Берово и Делчево, а единствениот судија во Беровскиот основен суд е делегиран од Кочани.